Македонија изобилува со големо културно-историско наследство. Едно од тие наследства се разбира, особено од османлискиот период, е местото или имарет, познато во Охрид. Нешто повеќе ќе се запознаеме преку информациите кои што ќе ги добиеме од господинот Максут Али. Господин Али, јас најпрво би сакал да ви се задоволам што еве денес викенд за одмор одвоивте време за нас. Накратко да не запознаете со ова културно-историска оставнина од османлискиот период. Најпрво би сакал да ни кажете што представува имарет. Како поим имарет, прва, иако е еден од последните имарети, овој имарет во Охрид, од старите времења, имарет значи јавна куња. На ово место имало јавна куња, каде што се делело храна на сиромашните. Имаме докази, имаме списоци и во државниот архив на Охрид, каде корисници на ваква помош биле и немуслимани. Значи, имарет кај нас останало и местноста е имарет. Граѓаните, старите охриѓани, сите заедно знаеме што е имарет, каде се наоѓа. Имарет за нас што значи? Тргнувајќи од граѓанската должност, дека секој еден објект е заедничко културно богатство, без разлика што од имаретот единствено не остана само турбето Синан Челеби, кој бил и основоположник на имаретот тука. Синан Челеби охризаде семејството, старо, веќе повеќе од 600 години, тие имале тука изградено неколку јавни градби, како што било Преночиште, како што било Сарајево, како што било Хамамот тоа време, и како што било Мектебот, значи училиште имало тука, али најбитно е за нас, за охриѓани, на ова место, местноста до 1946-1947 година имало граѓани од турска етничка заедница, тоа со археолошки ископувања, значи за време на Димче Коцо, тоа време, еден од врвните експерти за тоа време и после тој период, со тоа дека овдека ќе продолжат тие археолошки ископувања. И турците се веќе во некои улици во Охрид распределени. И кај нас, поаѓајќи од местост на имарет, таквите луѓе ги познаваме како имарет, како Јагуп Ефенди имаретлија, Раим имаретлија, Себо имаретлија, како и да. Семејствата нормално. Сега од имарет што остана, ништо не остана, и џамијата 1999 година се гледат. Значи тука беше имарет џамијата. Да, се урна џамијата, се направи, се изгради црквата Свети Климент, како и да е, позади нас е. А кој беше основоположникот на џамијата? Основоположникот е Синан Челеби, како и да е, 600 години. Вакав наме имаат, значи фондација имале ти. Погребање тука 1493 година, а вакав намето 1491 година. И нормално на тоа место имало црква, поаѓајќи од тоа. Факт е дека и експертите од Турција не се замараат за тоа. Имало оставшина, значи дека некоја стара црква била, нормално време на цивилизација, на квадратура од 44 метри квадратни, како и да е, али џамијата е изградена на 276 квадрат. До 1905 година имало ибадет на тоа место, џамијата, и кај нас и меѓу граѓаните се позната е џамијата кој имаре џамија. Иако правото име е Фатих Султан Мехмед џамија. Одлика на таа џамија била со две минариња, што е реткост на овие простори на Румелија. А второто минаре е изградено по ишаретот на Султан Бајез. При посетата на таа џамија. Била свано велелепна џамија, на убаво место се гледа како е на врвот на калето. Најтежок период кога бил за турските семејства кога веќе биле на овој дел тука? Најтежок период, каков период да е, значи прифатиле.
Не спомнавте во текстот кава дека имало и прогон нешто така, последните Па, 7 месеци. не може поинаку да се каже кога целта шо било, шо гледаме, какви градби имаме тука. Јасно. Значи, на нас за да се вратиме, еден вид прогон бил. И се дали има потреба од рехабилитација, мислам дека има потреба од рехабилитација. Најскапото место тука на Имарет, како и да е. Тие оставшнима имале куќи, имале имот. Одгледу била и пченицата, да речеме. Значи, од тука оделе со земјоделски производи и чарше на пазар. Значи, обработливо земјиште било. Се знае Значи, колку колку имало семејства горе долу. Па се знае, Горе-долу. се знае. Има некои ретки од тие семејства добија и со акт на денационализација. Па целта по мене требаше да биде како објект на заедничко културно богатство. Значи да асоцира на повеќе цивилизации. Со турбето, единствено со турбето, веќе не би се рекло дека асоцира на заедничко културно богатство. Значи пак аспирациите беа на една страна. Значи, Предност да биде една цивилизација. да, испаѓа како претходната да се бриши така нешто. Па така испаѓа и така и се случи. Факт. А ово е заедничко културно богатство. Град би секаде може да има. Ама ово убавина што била, да речем, борова шума имал, како и да е. Ајде да не се прегонат. Иселени се турците од тука. Дел уште се тука во Охрид, дел се иселе во Турција. Тие што се иселе во Турција и дел од тој колач на денационализација им припадна, да речем. А еве за крај, доколку нешто имате да дополните, би ве оставил да не дополните или пак ево што би им препорачале на институции во Македонија кои што токму се задолжени за заштита на вакви историски богатства? Институциите, факт е дека институциите или дел во институциите се ангажирани во заштита. Заштита, значи, со нивните предлози, со нивните ставови, барат точно што е интерес на сите граѓани. Али секогаш и во институциите, и во власта има струи што веќе агитират на една страна. Значи, моќте е во прашање. Без разлика каква политичка или во институциите. Кога живееа турци, за време на Ѓурѓиев, на Хадерлес, да наречем, ова тур беше посетено од 1000 жени, да речеме. Значи, и таа традиција е јасна. Значи, и како културно-историски споменици, тие градби што ги имавме, да речеме, начело со џамијата, веќе ја нанова, и турбето веќе во последно не е посетено. Значи тоа е Значи, минатото кај ќе го знаеме и од каде? Кога не ги имаме тие монументни знанија што ги имаме. Имарет веќе и ние самите не знаеме што. А во последно време и веќе Имарет не е дозволено. И во јавноста веќе оди со плавошни. локација, да. А факт е дека една епока, период од 500 години, овдека имало живот. Живот, ама за сите. И за сиромаштите, и за сиранчелеби, и за семејство на сиранчелеби. И за сирачињата имало, и за учениците имало, за секој имало живот. Без разлика на верска припадност. Нема врска, без разлика. Веќе имаме докази. Јасно. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам се најдобро па натаму.